Две години по формирањето на Македонското здружение на професори по географија „Професор доктор Љубе Миленковски“ се реализираат поголем број активности, со што се исполнува зацртаната програма за работа. Викендов во Основното училиште „Никола Карев“ во Кочани се одржа еднодневен семинар за членовите на здружението, а чиј организатор беше Универзитетот за туризам и менаџмент од Скопје. Целта на предавањето беше стручно усовршување на професорскиот кадар од областа на географијата, односно примената на информатичката технологија во планирањето и реализацијата на наставната програма. На настанот присуствуваа седумдесетина професори од основните училишта од целата држава, а беше речено дека за краток период бројот на членовите се зголемил неколкукратно. Два елементи, две компоненти што одликуваат еден географ, тоа се секако работата, меѓутоа и забавата, патувањето. Значи, невозможно е географ да затворите во еден простор, во затворен простор. Мора да патува, тоа го правиме и благодарение на тоа, реков, за неполни две години ние броиме 300 члена, нашата активност веќе е препознатлива и стануваме навистина сериозен субјект на културно, на делување во државата. Во рамки на работниот дел на семинарот беше потпишан и меморандум за соработка меѓу Основното училиште „Никола Карев“ и Универзитетот за туризам и менаџмент од Скопје. Универзитетот за туризам и менаџмент потпишува договори за соработка, соработува со сите образовни институции, поаѓајќи од најниско ниво, најниските образовни институции, основните училишта, па се до преку средните до високообразовните институции. На тој начин прави едноставно промоција на своите активности, на своите програми, на својата методологија за работа, која, верувајте, е многу различна од останатите, единствена во државата. Овој меморандум за соработка понатаму нас како универзитет не обврзува да помагаме на членовите на наставничките совети, на членовите на целиот колектив. Можам да издвојам само еден дел, односно една клаузула од тој договор, а тоа е попуст при запишување на студии на членови на колективите и нивните семејства и секако плаќање на рати. Домаќини на семинарот беа Основното училиште „Никола Карев“ и координаторот на Здружението за Источниот регион, професорот по географија Сашко Стефановски, според кого овој собир е еден од помасовните досега. Прв пат се доаѓа во Кочани, меѓутоа пријатно сме изненадени, бидејќи двојно повеќе колеги покажаа интерес од очекуваното, така да ќе видите и внатре. Навистина, условите се малку сега импровизирани, но сепак тоа е за наше добро, што зборува дека сакат самите наставници да напредуват, да се во тек со новите движења во наставата. Во рамки на воспоставената соработка, од Универзитетот за туризам и менаџмент подарија поголем број книги, енциклопедии и друга стручна литература од областа на географијата за библиотеката на нашето основно училиште.